Релефи, дел од изложбата Циклус и ретроспектива на 20 сликарски години на академскиот сликар Крунислав Стојановски е поставена во Градската уметничка галерија на Крива Паланка. Изложбата се реализира во рамки на проектот Кич да, сте или не, на Министерството за култура на Република Македонија и Дирекцијата за култура и уметност на град Скопје. Крунислав Стојановски своето творештво го има представено на повеќе од 40 самостојни изложби ширум Европа, а кривопаланчани имаат ретка можност да уживаат во неговите дела. Некој работам и амбиентални инсталации, видео, концептуала, ама не го напуштам и ова, веќе класично спаѓа во едно класично експресивно сликарство, затоа што процесот на сликање радува, се чувствувате како дете. И ја мислам дека ствара ендорфин, серотонин, хормони на среќа и едноставно во тоа многу уживам. Има циклуси каде што и по-критички се однесувам кон обштеството во циклусот лица, во меандрите кои се критики на глобализацијата, циклусот лица, антивоени се, но овие други циклуси се доста радосни, доста се чисто... се моја лична игра. Стојановски додаде дека проектот му овозможил повторно да ја запознава неговата мала и мила Македонија, која, како што рече, се отсликува во многу негови дела. Човек кој ќе помени 40-та година, некако веројатно му се појавува тие чувства на носталгија, преиспитување од каде е, што е. И тоа го примитив всушност во процесот на сликање. Токму во овој циклус, црвените слики, која се, една, која се наѓа од другата страна, сите ги подсетуваше во Загреб на Македонија. А, ова е твоја слика, ова е македонска. Македонците кои ќе видат, ова е наша слика. Не би беше тоа целта, но посватив дека подсвесно, како сум јас сум експресиониста. Кога сте експресиониста, доста подсвеста работи. Ната Кецкаровска од Дирекцијата за култура и уметност на град Скопје рече дека проектот трае 9 години и има за цел веќе реализираните изложби во главниот град да се дисперзираат во останатите градови од Македонија. На почетокот нели одевме во галериски простори каде што има, да кажам, подобри услови и затоа сум изненадена вечерва овдека нели во Крива Паланка што првпат присуствуваме на еден од ретките, можам да ви кажам, во Македонија ваков добро уреден галериски простор. Да. Директорот на локалната установа Градски музеј Крива Паланка Драган Величковски изрази задоволство што оваа изложба, иако воредно вметната во програмата, е настан кој представува збогатување на културната програма за кривопаланичката публика. Кецкаровска информира дека еден дел од циклус е веќе изложен во Кавадарци, а ова е втор дел од изложбата представен пред кривопаланчани. Следува представување на Стојановски пред публиката во Куманово, Велес и Прилеп. Во предстојниот период, во рамки на проектот, најавени се изложби на дел од колекцијата Портрети на Националната уметничка галерија на Македонија и изложба на Васе Куневски, која допрва ќе се реализира во главниот град.